Делегацијата на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од претседателот Христијан Мицковски, ја продолжува својата посета на Будимпешта. Денеска имавме исклучително успешна посета на парламентот на Унгарија, каде што имавме работна средба со претседателот на Комитетот за надворешни работи, господинот Жолт Немет, и исто така пратеникот Габор Домош. Со нив разговаравме за односите помеѓу Македонија и Унгарија, соработката помеѓу двете држави на политичко и на економско ниво, како и европските интеграции на Република Македонија, а исто така разговаравме за соработката помеѓу двете сестрински партии ВМРО-ДПМНЕ и Фидеш, кои што споделуваат заеднички вредности. Она што беше заклучено е дека владата предводена од Заев ја води Македонија во економска и политичка катастрофа, затоа што Македонија економски назадува, Македонија во моментов е најдолу во економија во целиот регион, тоне во корупција, а нема никаков политички напредок. Беше констатирано дека високото ниво на корупција е еден од основните причини зошто Македонија не почна и не почнува преговори со Европската Унија. Исто така зборувавме за злоупотребите кои што ги прави Зоран Заев и неговата влада во делот на поткуп на граѓани, на злоупотреба на избори, но исто така и во собранието, каде што се злоупотребува брзата процедура, односно европското знаменце, за донесување на одредени закони кои што се од интерес на Зоран Заев, но не се од интерес на граѓаните на Македонија и на Македонија. Добивме ветување дека во следниот период Унгарија силно ќе работи на поддршка на Македонија, но исто така Фидес ќе работи на поддршка на ВМРО-ДПМНЕ, се со цел што побрзо да падне оваа ненародна влада и да се формира нова влада која што ќе донесе подобра иднина на Република Македонија.